Еден човек ќе кажи то што ќе кажи и тие околу него што го поддржуваат, но ние кај нас сега што сакаме да направиме? Ќе донесиме закон да сите вие што имате две државјанства, не можете повеќе да одлучувате во оваа држава, бидејќи ако си на функција можеш да одлучуваш. Можеш да менаџираш и да нешто направиш подобро или полошо. Во конкретниот случај зборуваме за нешто добро. Бидејќи 99,9% луѓето од диаспората, диаспората зборувам, во сегде во светот, ги имаат заработено парите на чесен начин. Кој има свој бизниси, кој има не знам што. Значи, ние овде, кај нас владее фашизам. Му текнало на ДПМН, тие пратеници клоунови што ги викам, психопати, ајде ќе донесиме закон, ова е проблемот. Не е тоа проблемот, проблемот што вие 35 години ја крадите државата. Проблемот е што поставувате неспособни луѓе. Па погледнете нивните градоначалници и советници. Па тие се тотално неспособни. Поставуваш градоначалник, кој што нема појма од менаџирање, а секоја општина, секој град си бара менаџирање. Значи ти треба да менаџираш со толку и толку јавни фирми, со толку илјадници на луѓе. Погледни град Скопје.